Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Ако знаеме дека од нова година православна, до пред некој ден, ги празнувавме и Тројцата до секој посен. Причина за денешниот празник е еден феномен кој што е како сенка ја следи историјата на Црквата. Тој феномен се огледа во потребата на христијаните да се определат за некој кој што е според нив најдобар во Црквата. И во таа смисла, бирајќи го најдобриот, не се доаѓа до едно мислие, до еден став, зашто таков нема, освен Христос, а сите други се одлични. Нема помалку добар или повеќе лош меѓу светителите. А и таа градација, кој од кого е подобар, доведува до поделба на христијаните. Затоа, знаеки го тоа, светиот апостол Павле, уште во првите времења на христијанството не кара и не учи да не се делиме така што едни ќе кажат дека се Павлови, други Аполосови, трети Василијеви и така натака, туку сите да сме секогаш Христом, сите да сме Христом. На ниједен од луѓето, колку и да ни изгледа добро. Во 11. век се случило нешто како резултат на непослушноста кон советот на свети апостол Павло. И луѓето почнале да се делат по прашањето кој од тројцата големи богослови на црквата е поголем во однос на другите дваца. Па едни сметали дека тоа е свети Василиј Велики, заради неговата бесстрашност, прецизност во исповедањето на верата, исклучителната ерудиција и смисла за раководење со светата црква. Други пак мислеле дека не е тоа Василије, туку е Григорије, неговиот најсакан другар и пријател од школските години во Атина. Тие сметале дека тој е поголем од Василиј, затоа што неговиот богословски ум, неговата теологија и севкупното негово богомислие е ненадминато ниту во височините, ниту во длабочините. И третите, пак кои што сметале дека ниту Василијето, ниту Григори, туку Јован Златоустиот, чија елоквенција и широки хоризонти на гледање на животот на човекот ги фасцинира. И така, во 11. век, за време на царот Алексий Комнен, се јавиле три фракции во црквата. Едните се викале Василијани, другите се викале Григоријани, третите Јованити. Тоа не водело кон добро. Тоа водело кон загуба на мирот Боживо црквата. Се живеело со голем немир и со тензии во црквата. Со длабока, радикална поделеност. Току во тој век, еден митрополит Евхаицки
Jovan, pošto je isto taka, isto toliko svet čovjek, ima vizija od Boga po toa prašanje. Bideki mu se molio na Boga kako da se reši toj problem vo crkva. Tamo kada što nema mjesto za problem, nikna problem. Crkvata beo den ne videla od borbata so eres i so raskol. I si ga gledajte, odnatre, javolo, ni orajki, ni kopajki, posejal semena razno. Po prašanju to na tri golemi svetio. E, o toj son, sekoj od golemite otci najprvo posebno mu se javio, oblečen vo svetlotkajeni arhijerejski odjejanja, ko što ja zračele, ja zarele, nesozdadena ta božestvena svetlina i energija. A potom trojcata zajedno, oblečeni vo svetlotkajeni, ruba mu se javile i mu rekli, gledaš, Jovane, Vladiko, neka među nas ne postoji nikakva razlika. Veliki sme Boži i trojcata sme Boži i među nas ne postoji nikakva razlika. Nikoj od nas ne je ni tu pogolem, ni tu pomal, ni tu poprv, ni tu poposled. Tuku sme ravni pred Hrista Gospoda. I mu preporačale to što go video da go prenese. Na toj način što ke napiše, ke izbere den, u koji što ke se praznuva i trojcata sveti zajedno. I vo ta funkcija da se napiše, da se napiše co odvetni bogoslužbeni tekstovi, kanoni, akatisti, stihiri, sve što je neophodno za da imame jedna praznična, jedno praznično liturgijsko slavenje. I tako mitropolito Tefhajitski Jovan postapil i od 11. vek do den denešen ovoj praznik se slavi na ovoj način kako što nije deneska go slavime. Slavejki gi trojcata kako jednakvi pred Boga. Jako apostolov jedino ravni. To je kratki od tropa, ko što deniska nego ispejavme. Ali to je, vidite, se vo toj kratok tropar za trojcata kažu. A kako apostolite što se site 12 i site 70 ravni pred Gospoda, tako i trojcata nalik na apostolite se jednakvi među sebe pred Gospodom. I toj primjer treba da se zema i da se počituva živejki vo svetata crkva neodstapno. No nije znajme deka sme neposlušni, ta i denes ni se sučuva takvi podelbi. Pa sme na ovoj ili sme na onom. A to je tragedija za svetata crkva Božja. Не можеме да го почитуваме некого, да го сакам, да ни е поблизу. Колку и да е свет, не затоа што може да биде посвет од другите, туку затоа што некако нам, на нашите животи, повеќе ни одговара, повеќе го разбираме. Поблизок ни е на еден сосема неразбирлив и несватлив за умот човечки начин. Ali nije, nego ne treba da go sakame tako što ke go izdignime na cite drugi. I među prijateljite, cite ni se prijatelji, cite ni se poznanici, drugari, cite gi sakame podjednakvo. Ama ima nekoj so ko što sme poblizki. Pa i vo svetite crkovni liturgijski zajednici, eve nije ovde sobranite. Jasno je deka među nas postoji besprekorna vzajemna ljubov i počit. Ama pomeju nekoj,
postoji neka posebna simpatija, bliskost. I to ne je zlo, i to ne treba da se osudi. Ali ne smije da se obogotvori, da se glorificira, da se pretvori u nešto što je nalikova na zlatno tele, na kumir, na totem, na idol. Takva ljubav, idolatrizirana ta ljubav je totemska ljubav. A ta je paganska ljubav i Gospod neja dopušta i neja blagoslovlja. Neka nije čestit praznik na mnogaja, mlagaja ljeta.